Премиерот Никола Груевски денеска во Пекинг оствари средба со премиерот на Народна Република Кина, Ке Чианг Ли. На средбата соговорниците го поздравија позитивниот развој на односите меѓу Република Македонија и Народна Република Кина, кои се одликуваат со пријателство, взаемно разбирање и меѓусебна поддршка. Соговорниците ги истакнаа и економските односи кои што бележат нагорен тренд и позитивен развој. Предадовме, врачивме шест конкретни проекти, ставени на хартија, со добра анализа, со сите најпотребни информации, со цел тие да ги изанализираат пред да не контактираат повратно. Ги реафирмиравме нашите заложби за понатамошна одлична соработка на сите полиња. Така што можам да кажам дека средбата беше успешна, средбата беше значајна за нас. Може од оваа средба да излезат многу нови соработки, многу нови проекти и ние ќе продолжиме со нив да комуницираме по сите овие проекти и по сите други идеи кои што може да бидат добри за продлабочување на нашата економска соработка со Народна Република Кина. Груевски присуствуваше и на приемот кој е организиран по повод кинеската иницијатива за соработка на земјите од Централна и Источна Европа со Кина, при што се сретна со претседателот на Кина Џипинг Си. Соговорниците ги потврдија пријателските односи меѓу двете земји, за што сведочат и интензивираните средби на највисоко ниво од македонска и кинеска страна. Претседателот Џипинг Си истакна дека Кина во регионот на Централна и Источна Европа, во кој припаѓа и Република Македонија, гледа огромен потенцијал за зголемена соработка и за економски развој.